Јордан Пиперката е легендарен војвода од илинденската епоха, чие име нашло мошне широк одраз во македонскиот народен фолклор. Јордан Пиперката е роден на 23 јуни, според стариот јулијански календар, 1870 година во селото Козица, Кичевско. Татко му на Јордан се викал Силјан Пиперковски, а мајка му Божана, потекнувала од охридското село Сливово. Покрај Јордан, Силјан и Божана имале уште три сина: Јон, Михајле и Божин, и една ќерка по име Трена. Како и повеќето македонски селски семејства, Силјан и Божана биле сиромашни селани, кои живеачката за своите деца ја обезбедувале од малкуте приходи што ги добивале од обработката на земја и одгледување на добиток. Меѓутоа, кај локалното население превладува мислењето дека прекарот Пиперка го добил поради својот темперамент и луд карактер и црвената боја. Сепак, тоа е само едно народно видување на прекарот. Факт е дека семејството Пиперковски постоело пред тоа, а и потоа, нели, тоа е едно семејно презиме. Силјан Пиперковски, имајќи ја предвид лошата економска положба во селото, како и перспективите што ги давале занаетите, одлучил да го испрати Јордан во Битола, за да го изучува фурнаџискиот занает. Освен економскиот момент, врз таквата одлука на Силјан, значајно влијание имал и избувливиот карактер на Јордан. Имено Силјан сметал дека преку давањето на Јордан да изучува занает, ќе го скроти неговиот карактер и ќе го куртули од некоја непредвидена беља. Откако поднаучил нешто од фурнаџискиот занает, Јордан ја напуштил Битола и се вратил во родното село. Потоа неговиот братучед кажува дека додека бил присутен во Битола, додека го совладувал фурнаџискиот занает, тој не успеал да ја заврши Битолската гимназија, затоа што неговиот темперамент, пргав човек, се закачил со еден грчки елемент или влашки елемент, дури дошло до физичка пресметка. Животот во Смалиска Македонија во последните две децении на 19-тиот век бил многу тежок. И покрај сите реформи што биле направени во државата, најважна дел од човековиот живот, личната безбедност, правото на сигурност на имотот, воопшто не била почитувана. И тоа имало влијание врз луѓето како ќе се однесуваат. Еве конкретен случај со популарниот војвода Јордан Пиперката. Еден ден, во 1887 година, враќајќи се од пазар од Кичево, младиот Јордан, кај селото Другово, бил пресретнат и добро изнатепан од група муслимани, инаку негови врсници. Овој настан го променил животниот пат на Јордан Пиперката. Најверојатно се чувствувал многу погоден, многу понижен и почнал да размислува дека треба да се одмсти. Единствен начин во услови кога не постои никаква организираност на населението, никаква организација која што би се грижала за нивното однесување, тој размислувал да се приклучи на некои ајдутски дружини кои што биле многу активни во тој период. Неговиот татко едноставно не сакал тоа да го дозволи и затоа го пратил надвор од Османлиската империја во Бугарија да го доусоврши занаетот. Во 1887 година Јордан Пиперката заминал за Бугарија, за да го прошири своето знаење од пекарскиот занает, меѓутоа всушност и да стане печалбар. Во Софија имале роднина, тој имал тетин на мајка му брат. Оди во Софија на дваесетина години и таму е тој присутен скоро десетина години. Тој живот, додека бил присутен во Софија, најмногу го разработува неговиот братучед од тие негови спомени кои што ги открив пред неколку години. Во тоа време во Бугарија имало голем број македонски емигранти. Едни биле економски емигранти и печалбари како Пиперката, други биле ученици и студенти од екзархиските училишта од Македонија, кои заминале во Бугарија за да го дооформат своето образование. Трети биле политички престапници и учесници во разни заговори против османлискиот систем во Македонија, како и разни ајдучки војводи и други компромитирани елементи. Добар дел од македонските емигранти успешно се инкорпорирале во бугарското општество и зеле значајни места во општествено-економскиот и политичкиот живот на младото бугарско кнежевство, кое манифестирало силни аспирации кон Македонија. Сите категории на емигранти ги обединувало македонското потекло и желбата за ослободување на својата татковина од османлиска власт. При тоа интересно е да се спомене дека дел од македонските емигранти, а првенствено оние што се интегрирале во бугарската политика, решавањето на македонското прашање го гледале низ бугарска призма, а други пак низ самостојна македонска борба. Меѓутоа интересно е дека еден дел од нив, особено тие што се вгнездиле во бугарската политика, на Македонија гледале со двоен аршин. На една страна гледале да градат лична кариера во Бугарија, а од друга страна, ако се сменат околностите во Македонија, пак да имаат можност да се вратат таму. Наспроти тоа, обичните луѓе, секојдневните луѓе, всушност биле обседнати само од идејата за својата татковина. Како и да е, и едните и другите во меѓувреме се обидувале да создаваат организации и здруженија и да се вратат во својата родна татковина. Тоа е време кога во Бугарија на чело на власта е Стефан Стамболов, кој е познат по својата туркофилска политика. Тој настојувал да одржува пријателски односи со Османлиската империја, од едноставна причина, за да ја одбегне изолацијата која и била наметната на кнежевството заради непризнаениот кнез. Оттука, за да може да ги негува тие односи, а сепак да добие нешто за позициите на бугарската пропаганда во Македонија, Стефан Стамболов негувал една политика која што во суштина е насочена и кон притиснување на активноста на сите македонски здруженија и асоцијации во Бугарија. Всушност, значи, тој се јавува и како еден прогонувач на сите обиди за било какво македонско организирање во Бугарија и оттука честопати самиот бил на мета на македонците, а сето тоа повторно го прави заради Македонија. Значи, тоа е една двосмислена, односно една логична политика која што е насочена за остварување на бугарските претензии кон Македонија. Во Софија Пиперката се запознал со повеќе ајдучки војводи, поранешни учесници во македонското Кресненско востание од 1878 година, кои по задушувањето на истото останале на територијата на Бугарија. Тие оттаму, организирани врз полуармиски начела, повремено навлегувале на територијата на Османлиска Македонија, за да извршат некој грабеж или пак да ликвидираат некој озлогласен разбојник или бег. Приказните за наводните подвизи на овие ајдути војводи го инспирирале Јордан Пиперката и ја поттикнале неговата привремено потисната желба за ајдутин. Во тоа време Пиперката се зближил со Дуко Тасев од село Јудово, поранешен војвода од македонското востание, како и со Андреа Петров Расолкоски, познат како Дедо Андре, од село Мало Црско. Со нив во 1890 година Пиперката се вратил во Македонија два пати со намера да формираат чета во Кичевскиот крај, но не успеале во намерата. Има уште еден обид на Пиперката за да навлезе со чета во Македонија, забележан од Милан Дамјанов, кој што е негов братучед. Според Дамјанов, во 1892 година Пиперката повторно навлегол со чета во Македонија, во североисточниот дел на Македонија, поконкретно во Кривопаланечко, со намера да се упати кон Кичевско-Демирхисарскиот крај, меѓутоа поради засилените потери во тој момент, повторно, овој пат по трет пат, бил принуден да се врати назад во Бугарија. Добивката за Пиперката од неговите поранешни обиди за формирање на чета и од кратката екскурзија при четничката провокација од 1895 година е стекнувањето на војничко искуство и навики за илегален горски живот, што ќе му се најде од корист во иднина. Додека Пиперката правел обиди за формирање на чета врз ајдучки начела, без никаква идеолошка платформа, есента 1893 година во Солун била формирана Македонската револуционерна организација. МРО си поставила за цел извојување на политичка автономија на Македонија во рамките на Османлиската империја. При тоа автономијата се сфаќала како преодна етапа кон создавање на македонска држава. Според Уставот на МРО, како единствено средство за постигање на автономијата е предвидено организирање и изведување на едно општонародно востание. При тоа востанието требало да послужи како средство за притисок врз Османлиската империја и врз европската дипломатија за да се дојде до посакуваната автономија. Но, како што рековме, во таа смисла било неопходно да се создаде и соодветна инфраструктура на теренот, мрежа од илегални комитети, да се изврши морална подготовка на населението или, како што би рекол Делчев, да му се внуши на секој дека робот првин треба да престане да биде роб во својот ум, а дури потоа да се поведе во една поинаква иницијатива и се разбира да се создадат неопходни материјални услови, а тоа подразбира да се создадат вооружени сили. Во таа смисла, тоа е еден бавен и трнлив пат, но сепак успешно реализиран за неколку години од создавањето на македонската организација. Во прво време, први вооружени сили на македонското револуционерно движење треба да се сметаат членовите на тајната милиција или неофицијално наречените терористи. Тоа се луѓе, поединци, кои што биле компромитирани по разни начини пред општеството и кои што тешко можеле да живеат легално, па затоа прифатиле да влезат во организацијата или извршуваат одредени активности за неа. Меѓутоа, со тек на време, организацијата ќе предвиди дека овие групи не се доволни и ни оддалеку не можат да ја задоволат потребата, па затоа ќе пристапат и кон создавање на редовни вооружени формации, односно кон формирање на чети, а тоа е всушност е предвидено уште на Солунскиот конгрес 1896 година и таквата одредба е вградена во новиот устав од 1897 година, при што се вели дека секоја околија треба да има и своја чета. Името на Јордан Пиперката е поврзано со појавата на првата чета на организацијата во Битолскиот револуционерен округ. Во 1896 година, Јордан Пиперката, заедно со Никола Геројски од село Крушје, Поречко, ја напуштил Бугарија и се вратил во родното село. При тоа, по сугестија на своите родители, кои сакале да го видат како домаќин, се оженил. Меѓутоа, набргу, поради појавата на првата чета на организацијата во Кичевскиот крај, Пиперката ќе замине во илегала. По иницијатива на Битолскиот окружен комитет, чиј претседател во тоа време бил Пере Тошев, а потоа и на Лука Џеров и ѓакон Јосиф од Кичевскиот манастир Света Пречиста, била формирана првата чета на ТМОРО во Кичевскиот регион и воопшто во Битолскиот револуционерен округ. При тоа за војвода на четата бил поставен стариот ајдучки војвода Дуко Тасев од село Јудово, Кичевско. Покрај него во четата се нашле Јордан Пиперката, Никола Геројски, Јане Стојанов Грговски од село Брждани, Кичевско, Наќе Стојанов од село Лавчани и Стефан Келешот од Стругово. Станува збор за време кога сѐ уште мнозина не ја сфаќале улогата на четите во вистинска смисла. Тоа е време кога сѐ уште и не знаеле и што ги очекува и како ќе се развива ова движење, бидејќи мнозина сметале дека во прво време овие чети треба да ликвидираат по некој разбојник, да извршат по некој обир, по некој злосторник кој што го малтретирал населението, но ни оддалеку никој не можел да замисли каква ќе биде во иднина улогата на четите. Па така и оваа чета во овој период, иако била под контрола на организацијата, повремено превземала активности кои што се резултат на слободните проценки на водачите на четата и во таа смисла ќе се најдат и во една ситуација да предизвикат еден проблем токму во тој крај, поради што потоа ќе добијат и препорака да заминат оттука за да се одбегне создавање на една поголема афера. Еклатантен пример за тоа се случува во 1897 година со убиството на Муарем Бек, попознат како Ремко, од селото Сълб, Кичевско. Додека го собирал десетокот од кичевските села, поточно од селото Јудово, Муарем Бек влегол во конфликт со Дуко Тасев, долгогодишниот познаник на Јордан Пиперката. Биле разменети остри зборови и закани, и за да не му дозволи на Муарем Бек, на Ремко, да ги оствари своите закани, Дуко Тасев ја зел пушката, се упатил во планината, каде што се сретнал со Јордан Пиперката и Никола Геројски и започнале да планираат како да му се одмаздат на Ремко, поточно како да го убијат. Најпрво Јордан Пиперката и Никола Геројски се спротивставиле на барањето на Дуко Тасев, под изговор дека ризикуваат провала и потери од османлиските власти. Меѓутоа, на крајот сепак се решиле да ја реализираат намерата, па така следниот ден, додека Ремко го собирал десетокот од селото Малкоец, тројцата му подготвиле заседа и на излегување приквечер од селото, Никола Геројски и Јордан Пиперката однапред, а Дуко Тасев од грб пукале во Ремко. Ремко успеал да се симне од својот коњ и се обидел да побегне, меѓутоа бил убиен. Како резултат на оваа непромислена дејност, веќе следниот ден низ Кичевско се упатиле повеќе потери и главна жртва на овие потери било невиното христијанско население кое што мошне настрадало поради непромислената дејност на Тасев и на Пиперката. Битолскиот окружен комитет ја сватил заканата што ја претставувале турските потери, па оттука им наложил на Тасев, на Пиперката и на Геројски да се вратат назад во Бугарија. За време на последниот престој во Бугарија, Јордан Пиперката се поврзал и зближил со Ѓурчин Наумов Пљакот, еден од истакнатите војводи на Илинденското востание во Крушево. Покрај вообичаеното другарување со него, тие повремено оделе на Витоша, во близината на Софија, каде вежбале стрелање. Ѓурчин Пљакот бил скоро на 45-6 годишна возраст, што значи бил за половина постар него ли што бил Јордан Пиперката. Но пргавиот Јордан не му дозволувал тој да ја води четата. Така да Ѓурчин затоа и го звикале Пљакот, што на албански значи стариот. Стариот му се поклонил на помалиот, на Јордан Пиперката. Во 1900-та година, Јордан Пиперката и Ѓурчин Наумов влегле во четата на Мирче Ацев, која од страна на задграничните претставници била испратена во Крушевско-Демирхисарскиот регион, каде изградбата на Четничкиот институт времено се одвивала под контрола на Петар Ацев. До крајот на 1900-та, Јордан Пиперката и Ѓурчин Наумов дејствувале заедно, обиколувајќи ги претежно селата околу Крушевско, Демирхисарско и Кичевско. При тоа претежно се занимавале со ликвидации на одредени разбојници и народни изданици, против кои власта не преземала речиси ништо. Во едни такви услови, воопшто не ни чуди, не би требало да не зачуди како се однесува Јордан Пиперката и Пљакот во дадените услови. Така да тие во 1900-та година ликвидираат тројца познати насилници, Рустембек, Ислам и Таир. И без разлика што тоа звучи многу круто, многу жестоко, ликвидирањето на овие познати насилници на некој начин донело олеснување кај локалното македонско население, а на тој начин се зголемувала и популарноста на Јордан Пиперката. Вистински пресврт во развојот на Четничкиот институт во Крушевско-Демирхисарскиот регион настапил со назначувањето на Никола Петров Русински за реонски војвода во споменатиот регион во март 1901 година. Русински на почетокот констатирал дека организацијската мрежа во регионот била лабава, дека не била водена соодветна агитација, дека не се собирале систематски пари за вооружување, а пак таму каде што се собирале, често била применувана сила, а при тоа не било доставено оружје, туку поголем дел од средствата оделе за издршка на Јордан Пиперката и Ѓурчин Наумов. За резултатите од анкетата за состојбата на теренот, Русински лично го информирал Даме Груев, кој во тоа време се наоѓал во битолскиот затвор. Во реонската чета на Никола Русински, која претставувала вистинска четничка школа, покрај другите се нашле Јордан Пиперката, Веле Марков, Ѓурчин Наумов, Ѓорѓи Сугарев, Ванчо Србјакот, Наки Јанев, Арсо Попов и други. Тоа значи тие да бидат способни не само да извршуваат конкретни воени задачи, туку и да ја одржуваат организацијската структура на теренот. Морално и духовно издигнување, па и агитација кај населението да се прифати самата организација, нејзините цели, нејзиниот престиж, нејзината улога и функција. Да вршат контрола над постојните комитети, да го подигнат моралниот лик на војводите и воопшто на револуционерите во македонското револуционерно движење, но и да го, на некој начин, да го контролираат, дури би рекол, секојдневниот живот на обичните жители. Се вршело и покрстување, така наречено покрстување на селата во тој револуционерен реон, значи, во тие неколку околии, каде што се правеле јавни собранија, се запознавале со целите на организацијата, со самиот пристап на тие кои што го вршеле агитирањето и покрстувањето. Се воспоставил ред во збирањето на членските влошки, тоа се парични средства кои што се употребувани за функција на самата организација, пред се на Четничкиот институт, така што во тој период Никола Петров Русински успеал да создаде еден навистина добар кадар. Всушност, тоа е време веќе кога организацијата воспоставува еден паралелен систем, кој што постепено ќе, всушност, таа постепено ќе прерасне од држава во држава. Тоа е време кога организацијата почнува да создава свое судство, а тоа значи дека таа ги поттикнува луѓето своите меѓусебни, лични или било какви други проблеми да ги решаваат пред четите на организацијата или пред локалните комитети, да ги бојкотираат османските судови. Понатаму, воспоставување на одредени морални норми на однесување при секојдневните обичаи или, на пример, воведување на и ограничување на трошоците при свадби, погреби, при венчавки, крстевки, што значи воспоставување на еден сосема поинаков начин на живеење на населението, па дури, ако сакаме, можеме да зборуваме дека се одело и дотаму што почнале и агитации во смисла жителите да почнат да ги праќаат своите деца редовно во училиште, дури и по сите села, што значи превземање на контролата на севкупниот живот. Во случајот Никола Петров Русински ја добил таа улога да ја одигра во Деберхисарскиот регион и во неговата школа неколку месеци ќе се најде и Јордан Пиперката, и навистина Пиперката со тек на време, движејќи се заедно со Никола Петров Русински и другите што биле во случајот во школата, тука еве за илустрација да споменеме не само Ѓорги Сугаре, значи, движејќи се низ регионот, тие имале што да научат во смисла на воспоставување на еден поинаков начин и ред во однесување на четите и не само на војнички план, туку и воопшто во подигање на ликот на војводите и на револуционерите во македонското ослободително движење. Некаде кон средината на август, организацијата побарала од Русински да замени на нов терен, Прилепско-Мариовскиот крај, таму да ги организира елементите за Македонската револуционерна организација. Откако се решил да оди, откако морал да оди на таа нова должност, во своите спомени, тој има напишано девет тетратки спомени, јас ги имам сите кај мене обработено, запишал: „Пред да го напуштам Крушевско-Деберхисарскиот крај, Кишеријата, јас подготвив неколку војводи: Пиперката за Демирхисар, Србаков за Кичевско, Веле Марков за Крушевско, а Сугарев за тамо каде што ќе затреба.“ Кон крајот на 1901 година, Гоце Делчев, во својство на главен инспектор на четите над моро, извршил голема обиколка во југозападна Македонија. Во втората половина на ноември, Делчев се нашол во Битола. Главната улога при спроведувањето на Делчев низ Прилепско и Битолско ја имал Никола Петров Русински. На повик од Русински, Пиперката на 20 ноември 1901 година присуствувал на една средба со Гоце Делчев, која се одржала во домот на битолскиот трговец Михајло Ракиџиев. Несомнено, од оваа прва и последна средба со Делчев, Пиперката имало што да слушне и да научи од апостолот на нелегалната армија над моро. Исто така и еден друг случај ни говори како тој делувал. Македонската револуционерна организација во своето делување имала јасни правилници на однесување. И секој кој што нема да постапи според тие правила бил казнуван. Од друга страна, тие се грижеле и за животот на локалното население, па така внимавале и на тоа како се сечат шумите, да не дојде до претерана сеча на шумите, бидејќи шумите во крајна линија им биле и потребни. И во една таква ситуација, Јордан Пиперката заедно со неколку четници забележал како неколкумина муслимани од селото Слп сечат шума. Но што е интересно, муслиманите биле наоружани, а тоа покажува дека не се чувствувале безбедни во тој регион заради делувањето на четите на Македонската револуционерна организација. Пиперката со својата чета ја извардил групата и кога тие се занеле во работата, ги опколил и им ги собрал пушките. Дури потоа ги повикал дрварите кај себе на разговор. Исплашените Турци го замолиле војводата да не ги убива, при што истакнале: „Ние сме прости и сиромашни луѓе и сите сме момци на Осман Ага, на најбогатиот Турчин во селото.“ Пиперката го задржал за себе оружјето на дрварите, а нив ги ослободил, при што им порачал в недела, во конкретно време и на конкретно место, од името на селаните Слпчани, да донесат 50 чифта опинци за потребите на четата. При тоа ги предупредил дека доколку не ја исполнат порачката, дека ќе настрада целото село. Меѓутоа Пиперката не бил наивен. Следниот ден, наместо селани со опинци, на закажаното место се појавила потера, придружена од башибозук. Сето тоа Пиперката го следел притаено од далеку, од една добро избрана позиција, која потарџиите не успеале да ја откријат. Откога сето завршило, ослободените муслимани им станало јасно дека Јордан нема да ја остави работата незавршена. Значи, ќе има последица, последиците било дека ќе удри на селото. И затоа после неколку дена, преку еден друг човек од село Церско, се договориле да ги пратат тие 50 чифта опинци со цел да не заборават на аманетот што го дале. Јордан Пиперката е војвода кој што знаел честопати да биде и жесток на теренот во случајот, особено кога станува збор за казнување на предавниците или на непослушниците кон организацијата. И оттука, честопати, неговото име се наоѓало и на дневен ред пред Окружниот комитет во Битола. Против него биле испраќени разни жалби и поплаки, меѓутоа, тоа ќе биде злоупотребено и од некои локални ривали, за да покренат една иницијатива против него и ќе бидат, нели, во смисла дека тој злоупотребувал пари на организацијата, дека се пијанчел по селата и така натаму. Токму од тие причини. Битолскиот окружен комитет донел одлука во Демирхисарско да го испрати Славејко Арсов за да го испита случајот и доколку се потврдат обвинувањата, да го ликвидира Пиперката. При тоа во четата на Славејко Арсов се нашол и Ѓорѓи Сугарев. Славејко Арсов по извршената истрага констатирал дека обвинувањата против Пиперката доаѓале од учителот Драган Петков од село Боиште, кој бил во личен конфликт со Пиперката. Според Арсов, повеќето од обвинувањата против Пиперката биле неосновани и невистинити. Во меѓувреме, Ѓорѓи Сугарев од Битола добил наредба да замине за Прилепско, за да ја пополни празнината што настанала по загинувањето на Методија Патчев, додека Славејко Арсов во реонот на Пиперката останал до крајот на мај, кога бил назначен за војвода во Ресенско. На 22 јуни 1902 година, поради предавство кај село Ракитница, турската војска ја опколила четата на Веле Марков. По целодневна борба, во вечерните часови, четата се пробила во село Ракитница. Следниот ден, 23 јуни, 15 комити во Ракитница биле опколени од 500 души аскер и башибозук. При овој судир загинале шест четници, четири биле заробени, а 25 Турци настрадале за време на вооружениот судир. Меѓу загинатите комити бил и војводата Веле Марков. Во моментот кога војводата Јордан Пиперката дознава дека четата е сардисана и се упатува со милициите од селата Горно и Долно Дивјаци по Старека и Арелиево на помош, да се пробие османлискиот обрач од околу 500 души војска и аскер. Меѓутоа, во моментот кога се стигнува на околните ридови на Ракитница, според тоа што можеле да го видат дека пламените јазици ја разоруваат ноќта од соборувањето на куќите, дека веќе било доцна да се интервенира и секоја интервенција била рамна на самоубиство на сите чети кои што дошле на помош. Јордан Пиперката обично не им простувал на оние што ќе се покажале како предавници кон делото или кои што ќе го предале движењето на четите на Македонската револуционерна организација. Меѓутоа, во конкретниот случај, предавникот на четата на Веле Марков, Стојан Тодев, успеал да се спаси и не бил казнет, бидејќи се засолнил во селото Прибилци, каде што се чувствувал безбеден поради присуството на османлиската војска во селото. Мошне интересен е настанот што се случил во селото Белица, септември месец 1902 година. Добил глас дека во селото дошло до предавство и дошол аскерот и по список околу 18 пушки биле заробени во Белица. Налутен зашто дошло до предавство и зашто пушките така лесно се изгубиле, Јордан Пиперката доаѓа во Белица, но кога дошол во селото бил и тој предаден. Така да почекал убав момент, откако работите се стишиле и откако го информирал комитетот во Битола, побарал непријателите да бидат екзекутирани. И тој тоа го направил јавно во селото Белица, за да им покажи на идните предавници на македонското дело, македонската борба, дека не треба да бидат предавници за Македонија. Кон крајот на декември 1902 датира можеби еден од најхрабрите подвизи на Јордан Пиперката, која народот го овековечил во народната песна „Огин го гори Брезово, Македонио“. Згрмеја бомби, куршуми, Македонио. Згрмеја бомби, куршуми, Македонио. Одеднаш Ордан извикна, Македонио. Го завзедовме Брезово. Имено во саботата навечер, на 27 декември 1902 година, во селото Брезово, османлиска потера налетала на Јордан Пиперката, кој таму бил со тројца свои четници, од кои двајцата биле болни. Куќата во која отседнал Пиперката била опколена од сите страни. И се наоѓал во речиси безизлезна ситуација. Така на повиците на Адем Ефендија да излезат четниците, според преданието, Јордан Пиперката одговарал со: „Почекај, аго, да си ги обујам мопинците, не ќе одам бос“, или: „Почекај, аго, да си го допушам лулето, та ако умрам, да умрам раат.“ Во тие моменти се разврсала една жестока битка во која што османлиите ја имале доминацијата. Меѓутоа, токму од оваа битка произлегува еден настан кој што го овековечува Јордан Пиперката како легендарен војвода, бидејќи успеал да се извлече од опсадата на еден мошне оригинален начин. Имено, додека османлиите ја напаѓале куќата во која отседнал Пиперката со своите четници, Пиперката им рекол на четниците да започнат да фрлаат предмети кон војската, столови и разни работи што ги наоѓале во куќата, додека пак тој една печка полна со жар ја пуштил кон војската, а неговите четници фрлале бомби кон нив. Можеме да замислиме тој настан каква реакција предизвикал кај османлиската војска, меѓутоа на Пиперката му помогнало да се извлече од опсадата и непречено да побегне од селото. Дури и српскиот конзул Михајло Ристич известува за овој судир во село Брезово и кажува дека османлиите имале седум загинати, додека од страна на комитите загинале само двајца четници. Интересно е да се одбележи дека Славико Арсов и Ѓорѓи Сугарев, како и некои други војводи, кога дознале за опколувањето на Пиперката во Брезово, мобилизирале дел од селската милиција од околните региони и тргнале на помош, но кога дознале дека Пиперката среќно се извлекол, се вратиле назад, при што се задржале во Смилево. Кога се сретнале со Пиперката, сите ги опфатило воодушевување и силен полет. Судирот во Брезово, кон самиот крај од 1902 година, непосредно пред донесувањето на одлуката за востание, извршил силно влијание за револуционерната настроеност во Битолскиот округ. По иницијатива на претседателот на Централниот комитет на ТМОРО, Иван Гарванов, под притисок на настаните од теренот, во јануари 1903 година, во Солун бил одржан конгрес на организацијата, на кој била донесена одлука за востание. Единствен делегат на Солунскиот конгрес од Битолскиот револуционерен округ, Анастас Лозанчев. Тој и претседателот на Централниот комитет, Иван Гарванов, биле најголеми протагонисти за востание во 1903 година. Како и да е, по донесувањето на одлуката во Солун, Лозанчев се вратил назад во Битола и оттогаш на теренот ќе започнат сериозни подготовки во смисла на дополнителни набавки на нови количини на оружје и муниција, понатаму зголемување на бројот на борците, изведување на разни маневри со луѓе кои што дотогаш воопшто немале искуство во војувањето, значи, сето тоа влегува во склопот на она што значи подготовка кон востание. Сепак, на крајот, за да се решат сите дилеми околу прашањето за востание, е одржан Смилевскиот конгрес. Тоа е конгрес на Битолскиот револуционерен округ, кој што се одржал во почетокот на мај 1903 година под претседателство на Дамјан Груев. При тоа, покрај претставниците на Окружниот комитет, на конгресот учествувале повеќе легални и нелегални претставници од сите региони на Битолскиот револуционерен округ. Меѓу нив, како претставник на Демирхисарскиот регион, се нашле Јордан Пиперката и Димитар Матлиев. Пиперката на конгресот стасал со задоцнување, поради што во неговата работа се вклучил дури на третото заседание. Во 1903 година се подготвува востание во Македонија. Јордан Пиперката со 50-60 души востаници заминува за Смилево, а самото Смилево од Демирхисар. Иако е толку блиско, во реонот каде што тој делувал, но требало неколку дена да стасаат до Смилево, затоа што ноќно време патувале, а ден се криле да не бидат откриени од аскерот. Тој во старт се приклучил и приклонил кон групата која што била апсолутно за востание. Интересно е да напоменеме дека тогаш во склопот на одлуките што се носени на конгресот, меѓу другото е донесена и одлука Битолскиот револуционерен округ да биде поделен на 10 околии, при што за секоја околија се назначува и соодветно горско началство, или поинаку кажано, тоа е реонски штаб, и што всушност треба да раководи со востаничките дејствија на конкретен регион. Во таа смисла, Јордан Пиперката ќе биде дел од горското началство за Демирхисарскиот регион, и всушност тој ќе биде именуван за прв војвода во Демирхисарскиот регион во текот на востанието. По завршувањето на Смилевскиот конгрес, Демирхисарското горско началство започнало забрзани подготовки на теренот за изведување на востанието. Тие се состоеле во набавка на оружје и муниција, создавање на складови за резерви од храна, муниција и облека, обука на населението за ракување со оружје, зацврстување на каналите за кореспонденција помеѓу четите, горското началство и главниот штаб и друго. По нарачка на Јордан Пиперката, битолските учителки подготвиле црвено свилено знаме, на кое од едната страна во жолто, златна боја, била навезена паролата „Слобода или смрт“, а од другата на средината бил навезен крст, околу кој стоел текстот: „Стреми се, народе, Господ е со нас.“ При тоа од двете страни, покрај основата на крстот, стои Демир Хисар. За изработката на ова знаме, Пиперката платил еден наполеон. Јордан Пиперката Илинденското востание го дочекал во својот регион, како што и обично тоа се правело. Тоа е прогласувањето и почетокот на востанието всушност е еден церемонијален чин. Обично пред четите се држале собири, поинтелигентните раководители држале свечени говори, голем дел од четниците полагале свечени заклетви, тогаш го бакнувале востаничкото знаме и каде што можело, се обезбедувало и присуство на свештеник, за да го осветат и востаничкото знаме. Во таа смисла, имаме и едно такво церемонијално осветување на Демирхисарското знаме пред присуство на поголем број на четници. Востаничките дејствија во Демирхисарскиот регион започнале вечерта на 2 спроти 3 август со нападот на анархискиот центар во село Прибилци. Нападот го предводел Јордан Пиперката со одред од 150 востаници. Меѓутоа, османлиските сили, кои претходно дознале за нападот, добро се подготвиле и успеале да го одбранат анархискиот центар. Поради тоа, демирхисарските востаници ги насочиле своите дејствија кон другите села. Во таа смисла било ослободено селото Брезово, покрај тоа востаниците ги нападнале селата Кочиште, Ново Село, Чаталковите воденици и кулата во село Жван. Во меѓувреме, другите одреди што дејствувале во Демирхисарско извршиле напад на селата Бабино, Горно Демирхисар, Цер и Слб. А веќе на 4 август Пиперката го гледаме учествува во еден друг голем востанички судир наспроти османските сили, станува збор за судирот кај Карбуница, каде што од една страна имаме некаде околу 1500 османски војници и башибозук заедно, а наспроти тоа имаме околу 700 востаници, иако факторот сила бил на османска страна, факт е дека востаниците во случајот однеле голема победа во овој регион, а веднаш по завршувањето на оваа битка, Пиперката ќе се прибере назад во Демирхисарскиот регион и се разбира тука го организирал животот на онаа слободна територија која што се нашла под контрола на востаниците, а за цивилното население да може тоа да, нели, да екзистира, се организирани збегови, тоа се всушност места каде што е сместено неборечкото население, тука се обезбедува и прехрана за сите нив, но се обезбедува во таквите збегови, дури се готви храна и за постојните чети. Јордан Пиперката, откако дознал за придвижувањето на османлискиот обрач кон слободното Крушево, извршил прегрупирање на востаничките сили, при што тој се нашол на потегот кај село Големо Црско, за да го надгледува патот од Кичево кон Крушево, кој водел преку селото Цер. Неговата намера била да го заштити населението од овој крај од османлиските жестокости. Во меѓувреме, еден востанички одред отворил оган по една турска единица кај местноста Коприндол, во близина на селото Цер. Но некаде кон 9-ти, 10-ти август, Бахтијар Паша, кој што бил повикан од султанот да го угуши востанието Крушевската република, кој што со 14.000 аскер доаѓал од кај Битолско, и тој, поминувајќи кон Крушево, го сретнал селото, на пат му бил селото Цер, гордоста на Јордан Пиперката, и си дозволил дрскост да го запали селото. Од 245 куќи само 20 останале неопожарени. Револтиран од оваа постапка, Пиперката заминал да види дали може, колку може да се спаси, бидејќи како што самиот честопати велел пред мнозина други, Цер е мојата гордост заради силната организациска база во оваа села. И откако видел дека Цер е сардисан, дека ништо не може да се помогне, се вратил назад и грешката ја направил што тргнал по истиот пат. Обично по принцип не се враќаат по патот кај што одел. Но овој пат судбината го натерала да се врати по истиот пат. Кај селото Слоп ќе налета на една силна османска потера, а во случајот тој бил со мала чета, некаде 13-тина души, при што ќе дојде до престрелка, се разбира, со оглед на тоа што силата е на другата страна, неговата чета е разбиена. Еден добар дел од четниците успеале да побегнат, меѓутоа вечерта кога се прибрале, забележале дека војводата го нема, па оттука, уште во текот на ноќта, тие се вратиле на местото на настанот и го нашле својот покоен војвода останат на местото. Телата на Јордан Пиперката и неколкуте загинати востаници биле пренесени кај село Велмевци, каде биле погребани на една височинка над селото, од каде што целата околија се гледа како на дланка. Чиниш локацијата како намерно да била одбрана за покојниот војвода од високо да го надгледува својот регион во вечни времиња. Покојниот војвода, всушност, станал бесмртна легенда низ приказните, низ песните и трајно се вселил во свеста на поколението, како бескомпромисен борец за слободата на Македонија. Ја.